вака ги пречекаа своите соученици кои дојдоа од 9 различни земји од светот во рамки на проектот Роботиката вчера, денес и утре за справување со климатските промени. Домаќин е основното училиште Климент Охридски од Битола. Ова е четврта мобилност на училиштето од Еразмус проектот Роботиката вчера, денес и утре. На мобилностите учениците преку практични активности изработуваат роботи и ја совладуваат компјутерската техника за програмирање на истата. Училиштето уште од најрана возраст ги подготвува учениците за чекорење во современиот свет во кој живееме, рекоа координаторите на проектот Гордана Анастасова и Виолета Стефановска. Нашето училиште е домаќин на Еразмус Плус проектот од проектот Роботиката вчера, денес и утре и влијанието врз климатските промени, каде што ќе имаме гости од 9 земји учеснички, вклучувајќи ние првен како Северна Македонија, Белгија, Шпанија, Португалија, Кипар, Хрватска, Италија, Бугарија и Турција. Ке имаме вкупно 86 учесници, меѓу кои ќе бидат учесници и наставници и ученици. Преку проектот учениците ќе се стекнат со различни вештини од програмирањето и вештини од природните науки, за кои што во нашето училиште во текот на утрешниот и во четвртот ќе се реализираат работилници за развивање на програмирањето и вештини од компјутерската технологија. Това е одлична можност за учениците и нас, за нас како училиште, затоа што во четврти пат сме домакини на учесници од различни Еразмус проекти. Ова недела, односно од 15 до 21 мај ќе бидеме домакини. Покрај тоа што учениците ќе имаат можност да се стекнат со вештини од роботиката, програмирањето и како ги спречуваме климатските промени и нивното влијание, исто така ќе имаат можност да се запознаат со убавините кои ги нуди Македонија, односно она што можеме да го покажеме, вклучувајќи ги ората, храната, а исто така и местата кои може да се посетат во нашата земја. Значи имаме разглед на Битола, потоа посета на Охрид, посета на Маврово, со тоа што ќе имаат прилика да видат дел од нашата култура и традиција и она што можеме ние да го понудиме како домакини. Присутните гости ги поздрави и директорот на училиштето Предраг Созовски. Ни е многу мило што сме дел од овој проект и што се надеваме дека оваа соработка со нив ќе ја продолжиме и ќе ја зголемиме. Секако дека ова е едно одлично искуство и за нашите ученици, и за нашите наставници. Од секоја ваква активност тие ќе излезат побогати со знаење, побогати со искуство, со нови пријателства. Се надевам дека ќе имаме успешна активност, ќе имаме успешна мобилност и добро ќе ги пречекаме гостите и од нашиот училиште и од нашата општина ќе си заминат со убави сеќавања. На сите координатори од 9 земји од светот во знак на благодарност за заедничкото учење, дружење и развивање на вештини им беа доделени плакети.